Денеска во 17:30. А не да збори више? Не да збори. Правилно што правилно збор. Трезни со земја. Абе на што седи? На кола, у навла. Седиште. Седиште. На шпага. Убовта наша. Остана само празна чаша. Музика. Печеница. Паштета. Цекерва. Цвекерва! Цвекерва! Запал, запал, добро, добро. Песничка! Пигмит! Ричам са вино, как с другом. Айде, айде, айде! Апа! Браво! Срекни луѓе! Најсреќното и највесело шоу денеска во 17:30.